može da se prenese preko portokal. Не, хив дефинитивно не може да се пренесе преку портокал, како нито бакнување, ракување, гушкање, секојдневен контакт, заедничко бањење, користење на исти тоалети и слично. А хив, а смрт, исто ти. За среќа ни хив не е тоа што некогаш беше. Со денешната антиретровирусна терапија, лицата со хив може да живат долг и квалитетен живот, само треба навремено да се тестираат. И оние лица кои што се на терапија можат да имаат незаштитен сексуален однос и да не го пренесат хив. Недобар е нешто, од километри се гледа дека има хив. Е, не се гледа. И не само што не се гледа, туку и лицата кои живеат со хив ниту се чувствуваат, ниту изгледаат лошо. Единствен начин за да го дознаеш својот хив статус е да направиш хив тест. Ма јас да се тестирам за хив. Во брак сум, со деца. Ајде да расчистиме еднаш и за секогаш. Не е важно дали си студент или пред пензија, во брак или сингл, стечаец, магистер, министер, православен или муслиман, хетеро или гей. Ако се однесуваш ризично, треба да се тестираш. Што поскоро, тоа подобро. Шанса да има хив, дете чека. Има, и тоа како има. Но има и 0% ризик да го пренесе хив на бебето или на плодот, доколку навреме почне да зема антиретровирусна терапија. Нема што да користам кондом, бебатка. Чиста е, ја знам. Хив најчесто се пренесува преку незаштитен секс. А чаре? Кондом. Со редовна и правилна употреба на кондомот, не само што се заштитуваме од хив, туку и од сите други несакани инфекции. Тоа хив има и кај нас, мислев само во странство има и на филмови. Да, има. Знаете што друго има? Бесплатни и брзи хив тестови, и тоа низ целата држава. За да видиш каде ти е најблиску, посети го сајтот на Хера или преземи ја бесплатната мобилна апликација хив тест.